Штип е завиен во црно. Вчера вечер во сообраќајна несреќа загинаа Коце Петров и Ристе Шалев од Штип. Од почетокот на годината тројца штипјани загинаа трагично. Градоначалникот прогласи ден на жалост во Штип. Ден на жалост во Штип започит кон Коце Петров и Ристе Шалев, кои вчера вечер трагично ги загубија животите во сообраќајна несреќа во близина на Штип. Годинава ќе се градат 6 нови регионални патишта во државата, од кои на истокот се 3: Кочани, Делчево, Пробишти, Пониква и Тораница, Саса. Општина Кочани до 15 овој месец ги очекува апликациите за спортска стипендија, а до 20 јануари пријавите за избор на спортист на годината. Денес е ден на жалост во Штип. Тројца штипјани страдаа во сообраќајни несреќи во првите 4 дена годинава. Општина Штип прогласи ден на жалост, откако Ристе Шалев на возраст од 30 години и 41 годишниот Коце Петров, вработени во Штипскиот затвор, вчера вечер загинаа во сообраќајна несреќа на пат кон работното место. Ова е втора сообраќајна несреќа со фатални последици од почетокот на годината во Штип. Првата се случи на новогодишната ноќ на крстосницата Дујле. Загинатиот Петров е брат на Владко Петров од штипската населба Чардаклија, бранител кој загина во конфликтот во 2001 година. Несреќата се случи вчера по 19 часот, кога возилото со кое оделе на работа излетало од патот и завршило во реката Брегалница. Истрагата ќе покаже дали смртта настапила од сообраќајни повреди или од давење. Градоначалникот на Штип Илчо Захариев денешниот ден го прогласи за ден на жалост. Вчера во сообраќајна несреќа на магистралниот пат Градско Прилеп во близина на крстосницата кај село Фариш повредени се 4 лица, од кои со најтешки повреди се здобишти пјанката со иницијали ДТА на возраст од 33 години, која се наоѓа на лекување во клиничкиот центар во Скопје. Ниските температури во текот на вчерашниот ден предизвикаа проблеми не само во сообраќајот, туку и во водоснабдувањето. Стотина жители од Виничко Крушево денес четврти ден немаат вода заради смрзнатите цевки, но со повисоките денешни температури проблемот ќе биде надминат. Виница утрово осамна во снег и мраз, замрзнати улици, ризичен сообраќај, но до пладневните часови синокешните интервенции со песок и сол ја олеснија сообраќајната комуникација. Во текот на вчерашниот ден исфрлена е количина од околу 5 кубика песок и околу 500 килограми сол. А инаку би сакал напомнам дека во вечерните часови синоќа после 10:30 часот, повторно беше активирана нашата екипа низ градот Виница и направи обиколка и со исфрлање на сол и песок во високите делови од градот Виница, бидејќи имавме најава од граѓаните дека почнува да станат непроводни патиштата и лизгаи. Летото од високи температури водата пресушува, а зимата ниските температури ја замрзнуваат водоводната линија во село Крушево. Стотина жители веќе неколку дена носат вода од цистерните на комуналното предпријатие. Имаме проблем со замрзнување на цевката, доводниот цевковод кој што доаѓа од планината од зафатот за вода до резерварот во село Крушево. Има едно 200-250 метра цевка која што не е затрупана надвор од земјата, така да дојде до замрзнување на тој цевковод. Ние во текот на вчерашниот ден доставивме една цистерна вода со цел да се снабдат жителите на село Крушево со вода за пиење. Меѓутоа, проблемот се уште не е разрешен и за негово разрешување мора да чекаме да се подобрат временските услови. Водоводот во село Крушево се уште е во надлежност на местната заедница, а ќе биде преземен по завршување на филтер станицата, чија изградба е во тек. Инаку во пресрет на снежните врнежи од комуналното предпријатие со сериозна подготвеност имаат залиха за одржување на зимската сезона, а одговараат и на повик од граѓаните. Сериозни инвестиции во патната инфраструктура се планираат за оваа година. Освен 5 експресни патни правци, годинава ќе се градат и 6 регионални патишта. Вкупната вредност на новите регионални патишта е 46 милиони евра, со кои ќе бидат изградени
изградени 85 километри. На истокот ќе се градат регионалните патишта Кочани Делчево, Пробишти Пониква и Тораница Саса. Ќе се градат 6 регионални патишта, покрај експресните 5 експресни патишта што ќе се градат оваа 2016 година, ќе се градат 6 регионални патишта. Инвестицијата ќе изнесува 46 милиони евра во вкупна должина од 85 километри. Значи ова станува збор само за регионални патишта. Тука се плюс 5 експресни патишта, тука се плюс 3 автопатишта кои што се градат и поголемиот број на локални патишта кои што се градат. Значи тие не влегуваат, се разбира, во регионални. Тоа е сериозна инвестиција. 45 милиони евра во една година за регионални патишта, навистина на многу градови, населени места, општини, пред се граѓани, на многу граѓани ќе им биде од голема полза. Филмски грабеж се случи вчера во Кочани, ограбена е златара Боно. Со закана со пиштол ограбувачот и се заканил на продавачката, а потоа и нанел неколку удари во пределот на главата. Полицијата трага по сторителот, за чија идентификација ќе помогнат надзорните камери. Филмски грабеж на златара се случи денеска во строгиот центар на Кочани. Непознат провалник влегол во златарскиот дуќан Боно, лоциран во шопинг центарот, извадил пиштол со кој се заканил на продавачката, при што и нанел неколку удари во пределот на главата, со цел да ја преплаши, па откако ја стуткал во ќоше, на брзина собрал колку што можел од изложениот златен накид и исчезнал во непознат правец. Откако останала сама, продавачката го пријавила грабежот во полициската станица во Кочани. Екипа извршила увид во златарата, а ја земала и поставената безбедносна камера за да утврди кој е провалникот. Во меѓувреме, поради шокот од заканата и видната вознемиреност, продавачката е пренесена во болницата во Кочани, каде ја укажана лекарска помош. Неофицијално дознавме дека провалникот најверојатно е од Кочани и дека действувал сам, но сето тоа се само претпоставки. Преостанува да се сочека епилогот од потрагата по него, бидејќи доколку биде откриен и фатен, полицијата ќе може да даде одговор на овие и други прашања поврзани со овој грабеж среде бел ден. Според православниот календар, денес се слави Свети Наум Охридски чудотворец, исцелител и просветител на македонскиот народ. Свети Климент Охридски се памети по својата просветителска дејност, но и моките да лекува и за време на животот и по смртта. Вечерва почнуваат божикните обичаи со палење на коледарски огнови како символ. Во првите 6 месеци од 2015-та Малта доби 200 нови државјанства и касира повеќе од 430 милиони евра, продавајќи пасоши на шеици и на богатите клиенти од Русија и од Кина. Рецептот е едноставен. Ако имате пари, пасошот од одредени земји членки на Европската Унија ќе го добиете на сребрен послужавник. Лицитацијата почнува со околу милион евра, кои на легален начин се уплаќаат во државната каса. Според податоците на Обединетите нации, само во минатата година богатите тајкуни од истокот потрошиле неколку милиарди евра за драгоцените патни исправи. Например, Малта за свое државјанство бара по 650.000 евра, плюс вложување во недвижности од најмалку 350.000 евра, како и додатни 150.000 евра вложување во државни обврзници. Не се бара познавање јазик и задолжителен престој во земјава. Грчката влада е подготвена со пензиските реформи, но не успеа да добие поддршката на опозицијските сили за предлогот, соопштува грчкото издание Катимерини. Сепак предлогот на владеачката коалиција е тоа да се случи само за оние кои ќе се пензионираат во 2016 година и потоа. За сегашните пензионери намалување на пензиите нема да има. Нивната големина ќе биде преиспитана во 2018 година. Проектот е услов за да продолжи доделувањето на финансиска помош за Грција. Представниците и доверителите на Европската Унија и на Меѓународниот монетарен фонд се очекуваат во Атина по 16 јануари за да ги финализираат реформите. Според експерти, цитирани од весникот Катимерини, намалувањето на идните пензии може да достигне и до 30% за луѓето кои добиваат повисоки плати. Просечното намалување ќе биде во рок од 15%, додава весникот. Најмалку 8 луѓе загинаа, повеќе од 100 се повредени во силниот земјотрес, што го погоди североисточниот дел на Индија денес наутро, пренесува агенцијата АП. Додава дека е причината голема материјална штета. Жртвите и повредените настрадале при рушење на зградите, изјави министерот за внатрешни работи на Манипур.
Најтешко погоден бил градот Имфал, но и оттаму се уште нема информации за евентуални жртви или повреди. Локалните власти вршат проценка на настанатата ситуација. Трета година поред општина Штип, градоначалникот Илчо Захариев и Брегалничката епархија го организираат традиционалниот турнир во мал фудбал по повод празникот Водици. На овој турнир учество зедоа 12 екипи, а првите надпревари започнаа вчера. Значи, турнирот Водици по трет пат го организираме како општина Штип, организатор и покровител примариус магистар Илчо Захариев, градоначалник на општина Штип, во соорганизација на Брегалничка епархија, митрополитот Брегалнички и господинот Иларион. На овој турнир се пријавија 12 екипи, кои што се поделени во две групи по 6. Првото разигрување ги исфрлаат 4 екипи по двете групи, кои што ги го сочинуваат и четвртфиналето. Значи, вечерва на старт се екипата на Пуце и Болонја во 18 часот, 18:35 Вардар општина Штип и трет надпревар Моцарт Академци. Значи, следниот ден, односно утре и други ден, ќе паузираме, правиме пауза поради празниците, а турнирот продолжува во петок, а се среќаваат 18 часот Давка Вилхил, втор надпревар Челзи СВР Штип, трет надпревар Ел Тигре Лозово и Интро Инвест. Сабота ќе се игра поради отсутство на овие два дена. А во сабота надпреварите следуваат вака: Вардар Моцарт, прв надпревар 18 часот, 18:35 Болонја Академци и трет надпревар општина Пуце. Финалето на овој турнир е закажан за 19, исто како минатата година. Значи, од градскиот базен се селиме во салата и го одигруваме финалето за трето место и за прво место. За овој турнир се предвидени символични награди за најдобар голман, најдобар стрелец и најдобар играч, како и награди за првите 3 екипи. Наградите лично ќе ги додели градоначалникот на Штип примариус магистар Илчо Захариев на денот кога ќе се одигра и финалето, односно 19 јануари. Повик за избор на спортист на Кочани за 2015 година општина Кочани ги повикува кочанските спортски клубови и спортисти да пријават кандидатура во манифестацијата избор на спортист на Кочани за 2015 година. На манифестацијата ќе се избира спортист за 2015 година, млад надежен спортист, спортска екипа, тренер и спортски работник за 2015 година. Пријавите се поднесуваат најдоцна до 20 јануари 2016 година. При пријавувањето треба да се достават копии од регистрација на спортскиот клуб, од освоените награди и признанија и образложение за кандидатурата. Додека распишан и конкурс за доделување на стипендија на спортист, спортска надеж на Кочани за остварени спортски резултати и достигнувања во 2015 година. Стипендијата, чиј месечен износ е во висина од 3000 денари, ќе се доделува во период од 6 месеци во 2016 година. Исплатата ќе трае од април до септември, а средствата ќе се обезбедат од буџетот на општина Кочани за 2016 година. Право на спортска стипендија имаат кандидатите жители на општина Кочани на возраст од 17 до 20 години, членови на спортски клуб, друштво или асоциација регистрирана во Агенцијата за млади и спорт со решение за вршење дејност спорт, членови на национални спортски федерации кои реализираат национални спортски систем на надпревари и учествуваат во меѓународни надпревари за возрастни категории до 20 години. За стипендијата можат да конкурираат учесници на национални или меѓународни систем надпревари во борење, велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, скијање, тенис, фудбал и шах. Рокот за пријавување е од 4 до 15 јануари 2016 година. Ова е се во ово издание на вестите на Канал Плюс. Повеќе за денешните случувања гледате во дневникот во 16:30 и на веб порталот kanalplus.mk. Ви благодариме на вниманието.